Една птица пролет не носи, иако наговестува. Да. Втората цивилизација, ќе ја знаете дека тоа е македонистичка. Тоа што го ширеше Филип и Александар, тоа беше дело на Македонците, а не на Хелените, кои до денес нашите тука срамота е да им кажат. Да им кажуват лаги 30, 40 години да осакатуват млади генерации, да не си го знаат своето минато. Тоа е срам. Третата цивилизација, тоа е исто така голема, значајна, донекаде и гениална, бидејќи солунскиот дијалект сите го сметаа за прасловенски јазик. Книгите што ги преведе од грчки сега на македонски, така, светите книги, Евангелија, така, и така натаму, така, тоа беше од грчки на солунски дијалект, на дијалектот кај што живееше Лав или Лев, таткото на Кирил и Методи. И постои до денес пишан документ дека, како вика, нема да одите да ширите христијанство меѓу словените. И како ви се плашите дека вие не знаете кога сите Солуњани зборуваат словенски? Да. Прашањата, како што би рекла, ваши, утре ќе дискутираме.